Денеска и утре тече вториот електронски уписен рок во средните училишта за завршените деветооделенци. Од досегашните сумирања на резултатите видовме дека во средните општински училишта имаме пријавено околу 494 ученика, од кои не беа сите запишани, односно беа запишани 423 ученика, односно 70 помалку. Тоа значи дека 70 ученика и покрај тоа што се пријавиле, сепак не се запишале во првото електронско пријавување, така што денес и утре ќе имаат можност да повторно да ги поднесат документите во некој од средните општински училишта и да го најдат своето место. Во Штип годинава завршиле 408 деветооделенци, но интересот за упис во средните училишта е многу поголем. А фактот дека има поголем број на пријавени и запишани ученици отколку што се завршени во основното образование, го потврдува само тоа дека Штип е и останува образовен центар и е навистина убава можност за учениците од останатите општини, од останатите градови да продолжат овде, односно да го градат својот образовен процес и да го трасираат својот животен пат.